На градскиот стадион Никола Мантов во Кочани, како и во просториите на управната зграда, Здружението на пензионери на Кочани денеска ги организираше традиционалните општински спортски натпревари, кои годинава се карактеризираа со масовно учество на пензионери од сите ограноци во општината Кочани, Чешиново, Влешево и Зрновци. Беа застапени сите спортски дисциплини. Одзивот нас е потпуно задоволува. Едно што сите стари спортисти кои што до сега учествуваа се во составот, меѓутоа доста имаме и принови. Така да, оваа година во атлетика, мислам, атлетски дисциплини учествуваат негде околу 50 пензионера, додека во овие другите игри со шах, со пикадо, овие салонски што ги викаме, тоа се над 60, 70 луѓе што веќе, исто така оваа година само там ќе имате прилика да ги видите. Натпревари се во два пункта, салонските игри се во управата и пензионерскиот клуб во центарот, додека сите овие се одвиваат овде. Ние исто и у кошарка и у фудбал имаме доста кандидати и они се натпреваруваат одма на игралиштето, кај тениското игралиште, овај, до стадионот. Па бидејќи сме ние и домаќини на 16 републички, 16 овие регионални спортски и пензионерски игри, така да на тие терени кај што ќе се обават, ќе се одржат тие натпревари, на тие терени ќе ги извршиме и сите тренинзи, за да може подготовката да биде и физички и психички на ниво, бидејќи психички во момент, ако тренираш на едно место месец дена, редно е да имаш победоносен дух и да победиш и на самите регионални игри. Најуспешните поединци ќе ја сочинуваат екипата на Здружението на пензионери на Кочани, која во средината на наредниот месец ќе настапи на регионалните спортски натпревари, кои годинава ќе се одржат во Кочани, а домаќини се кочанските пензионери. Најуспешните ќе настапат на Републичката олимпијада во септември во Скопје.